Колку повеќе тестирања, толку повеќе нови заразени. Најновите податоци на Институтот за јавно здравје покажуваат дека во последното денонокие направени се 5780 тестирања, а регистрирани се 588 нови случаи на COVID-19. Рекордот и понатаму го држат Скопје и Тетово со по 230, односно 101 новозаразен, а ништо подобро не е ниту во Гостивар со 82 и Кичево со 48 нови случаи на заразени со коронавирусот. Јавени се 8 починати граѓани. Доктор Газим Нуредини, координатор на Корона Центарот во Тетово, објаснува дека вртоглавиот скок на бројките е резултат на бројните прослави, зголемената заразност и брзината на ширење на вирусот, но и како што изјави тој за телевизија 24, се поголемиот број на млади луѓе заразени со COVID-19, кои немаат никакви симптоми. Тоа е најопасно. Без симптоми се врта, тука ги имате крај себе, у фамилија, не знаете дека се позитивни, сега не можемо да направимо скрининг. Ова ќе биде као четврти бран. Па сега, ја мислим, ова утетове е полошо од лани. Може би бројките не се то, тој ниво, али рапидноста, брзината е по-оштра, би рекол. За директорот на Институтот за јавно здравје на Македонија Шабан Мемети, најголем проблем со рапидниот скок на бројот на заразени е непочитувањето на мерките определени од здравствените власти. И покрај тоа што интересот за вакцинација не е онаков каков што очекуваа властите, доктор Мемети вели дека засега тоа е најефикасна заштита од коронавирусот. Нема причина зошто да имаме лица, организации против вакцините, каде вакцината е спас од вирусот во овој случај ковидот. До сега, вие знаете, многу добро се вакцинирани прва доза над 500.000 лица, а втора доза е стигната до околу 440.000 горе доле лица што се вакцинирани. И двајцата доктори предупредуваат дека носењето маски, хигиената и дистанцата се уште се необходните мерки што мора и понатаму да се почитуваат за да може барем во еден дел да се контролира коронавирусот. Од почетокот на пандемијата во земјава се направени вкупно 1.033.882 тестирања на COVID-19. Од нив вкупно заразени се 159.269 пациенти, а оздравели 150.613 граѓани. Починале 5.521 човек, а бројот на активни случаи во земјава изнесува 3.135.